Општина Карбинци покрај скромниот буџет за минатата година успеа да реализира голем број на проекти. Над 1,5 милиони евра минатата година беа инвестирани за подобрување на патната инфраструктура, водоводната мрежа, училишните згради и поддршка на спортските клубови. Во тек е реализација на неколку капитални проекти за кои се завршени тендерските постапки. Реконструкција на главната улица во селото Таринци во должина од 710 метри, тротоар, коловозна конструкција, атмосферска канализација. Мост на Кучичка река во селото Кучица во должина од 15,5 метри со регулација на речното корито од 100 метри, проектиран износ е 4 милиона 354 850 денари. Прочистителна станица за третман на отпадни води од селото Карбинци во вкупна вредност од 40 милиони и 200 илјади денари. Отворен пазар во селото Карбинци. Средства во износ од 4 милиона 217 385 илјади денари. Градежната експанзија продолжува и во 2017 година. Предвидени се голем број на инфраструктурни проекти за кои се издвоени 1,8 милиони евра. Изградба на пристапни патишта до населените места во Плачковичкиот регион. И тоа во селата Калузлија, Кепекчиклија, Ебеплија, Јунузлија и во викенд населбата Плачковица. Во должина од 4,5 километри, проектирана вредност на овие захвати се 22 милиони 140 илјади денари. Изградба на улици во повеќе населени места во општина Карбинци, реконструкција на јавното осветлување, замена на живини светилки со штедливи флуоресцентни светилки. Ќе инвестираме во секое населено место, најпрвин ќе одиме со главните улици, потоа ќе се проширува на секоја улица. Освен пари од буџетот на општината за реализација на проектите, голем дел од финансиите се обезбедуваат од државната каса и европските фондови.